Два дена мирно, без дојави за бомби. Дали дојавувачите се на пауза или крена раце? Останува непознато. Алфа постави прашање до МВР дали денеска имало некаква закана. Но до сега не добивме одговор. Оттаму последно што објави е дека полицијата нема да информира дали училиштата добиваат пораки за поставени бомби, туку јавноста ќе дознае само за реални закани. Дел од родителите кои веќе имале состанок со наставниците во училиштата, за Алфа брифираат дека неофицијално МВР побарало од директорите на училиштата да ги избришат службените мејлови, но тоа не било прифатено. И сепак, пораките нема да се игнорираат. Инаку веќе почна да се применува новиот протокол, кој е класифициран како строго доверлив. Во училиштата не е дозволен влез на родителите. Објектите ги обезбедува полицијата, а тоа го прави и приватното обезбедување. И градинките добиле протокол за постапување при евентуални дојави за поставени бомби. Според експертите, со новите протоколи се очекува да се стави контрола на ситуацијата со лажните дојави. Новите протоколи ќе се олесни работата и на училиштата, затоа што училишната година се приближува кон крајот, треба да се исполнат одредени услови, меѓутоа и на полициските службеници кои што со ограничени ресурси мора понекогаш во еден ден да направат и 30 безбедносни проверки на 30 различни локации. Од 19 октомври минатата година, заклучно со вчера, со лажните дојави во земјава биле опфатени повеќе од 520 објекти, а полицијата досега не најде ниту еден сторител.